zamislim nešto. Kaži što maka imaš. Ne mi se tovari, ženo. Nema maka. Na drug to, da mu go kažeš. Na drug što ne te zna. A ne mene što životot sa tebe go pominav i te znam. Imaš nekoja maka, golema maka. Ja kaži mi čoveku, kaži mi da može i jaske možem da ti pomognem. Abe, ne mi se tovare toliko koga ti velam. Nema maka. Imaš maka. Nema maka. Imaš. Včera dvajca vrati. Dvajca bolni vrati, ne im dade trefki. Imaš maka. Abre, ženo. Ako sum ekim, jas ne sum čudotvorec. Ne sakam da dadam treva, ako ne znam koja bolest ja leči. Ja sakam da dadam samo od onije trevi, da znam koja bolest ja izleči. Kaj se videlo da ima takvi trevari čoveku, ej? Ti treba da im dadeš treva. Pa ako fati lekot, neka fati. Ako ne fati, pa ti si trevar, ne si voskresnuvač, ej! Ne. Ne sakam da zgrešam, ne. Ja sakam da znam točno koja treba da dam. Ete, zato ako molam so denovi, so noći go molam gorniot, da mi kaže. Da mi dade neki znak, koja treba za koja bolest je. Taka, so lesna duša posle ki gi davam trevite, zašto će znam koja bolest može da izleči, a ne da otrujam, ne daj Bože, neki čovek. Ej, da čuva Gospod i da brani. Ti so siot um se nosiš so takva misla, zato a nešto go moliš Boga? E ke vidiš. Ке видиш дека ќе ме чуе и ќе ме разбере. И може некој знак ќе ми да. Како да ги лечам луѓето? Оти со добра мисла тоа го правам. А и знаеш, оти сакам да бидам најдобар еким во царштинава. До царот да стасам. Ќе дојде женат, што доаѓаше вчера и што рече дека има голема мак. Да се симнеш долу. Да ѝ дадеш треви. А тие, молитвите што го молиш Бога, да ги оставиш за утре. Ако не знам која треба да ја дадам. Еве го пак. Ама што ти е тебе, човек? Што ти е ако не знаеш која да ја... Сите те знаат. Сите знаат каков тревар си. Немој да се плашиш. Па баш и ако не знаеш која да ја дадеш, дај и некоја. Ако не ја дадеш лек, ќе ја дадеш надеж. А и тоа понекогаш може да излечи. Да даде горниот. Да даде горниот. Да може така. Да дувне едно ветре. Да ги затресе тревите, да осетам тие да ми прошепотат која од која болест да лечи. Разбираш? Чо? Да дувне ветер, а? Да. Чекай. А ако не дувне ветер? Еј, ако не дувне ветер, да ги занишам така со раката, и тие... Што? Да ти замирисат? Да ми прошепотат. Да ми прошепотат која за која болест е. Тревите. Тревите. Да ти прошепотат. Да? Арно. Така нека биде, така нека биде. Само утре. Утре, сега не. Сега симни се долу. Жената те чека. Дај било која тревичка, а утре
утре нека ти шепота тревите. Щом толку знаеш, оди ти да й даеш трева долу. А ви сте де говорили вчера? Кой си ти? Кой си ти, човече? Що бараш от мене? Ништо не барам от тебе, човече. Туку дойдов и јас нешто да ти дадам. Еве, долго време како ме молиш, тревките да кажуваат која болест ја лечат. И јас ке ти кажам. Ке се качиш на врвот од вашата планина. Тамо ке пронајдеш една тревка. Ја знам таа тревка. Ама не лечи од ништо. Точно е тоа. Таа на вистина не лечи ништо. Но таа знае да ти каже која тревка од која болест лечи. Затоа ќе земеш од тревката, ќе ја замесиш во леп, ќе го изедеш лебот и ќе почнеш да ги разбираш тревките. Ќе ја допреш со раката и потоа самата таа ќе ти каже дали може да ја лечи таа болест или не. Значи на сите овие молитви ме слушна горниот. Сполајти, Боже, сполајти. Сполајти за ова што ми го кажа. Што ме гледаш? Пак ли? Пак ли? Шо пак ма? За лебот, а? Па тоа сакам да те питам. Кога рече фурнаджијата ќе биде лебот готов? Ме пукна со тој фурнаджија. Ме пукна со тој леб. Што ти е тебе, гајле, кога ќе биде лебот готов? Како мене шо ми е гајле? Че? Не е гајле. Гајле ми е за лебот, ми е много гајле. Јас ми го наречам. Кога тебе ти е гајле за леп и за фурнаджија, кажи ми, тоа ти е моја работа. Твоја работа е, дека ти кажам, твоја работа е да одиш кај болните долу, долу кај болните, а лебот кога ќе биде готов, јас ќе го донесам и ќе ти кажам, сега кај болните да одиш, а ти идж да не му ја мислиш. И да не ти е гајле, ме разбра? Значи, сега да не му ја мислам, ич да не ме е гајле. Ич да не му ја мислиш и ич да не ти е гајле. Калфа! Дојди малку, дојди малку на чист воздух, хајде. А, видиш што убаво време. Абе, газда бе. Лепчево. Што Пелјане снајде? Оти? Како вака никогаш не бил? И тоа е баш лебот на екимот. А тој па како што е криво насаден, ти ни ја расплаче мајката. Не се сакал, де су вај бегазда? Што е, што ако е на екимот? Не е бележано, не е со печат? Ќе му дадеме некое друго што личи на неговото лепче и ни лук јал, ни лук мирисал. Знаеш дека си умен? Од тебе ќе биде мајстор. Да. Слушай, овој ќе го продадеме на некој сиромав. Така, за поевтини пари. Така, оти е подгорено. Подгорено? Така ќе стора, мајсторе. Иш да не береш гајле. Оди си сега, разгорија втората фурна, а јас ќе продавам. Разбираш ли? После ти ќе продаваш, а јас ќе дојдам да разместувам. Хајде. Од тебе ќе биде мајстор. Па ти се знаеш, не треба ништо да ти кажувам. Од тебе учам, бе, мајстор. Се уште да дојди некој да му го тапо само ова лепчето, ќе свршиме работата.
Значи ја? Излези малку. О, добар ден, повели. А, момче. А. Не знаеш дека си момче. Ова. Калфа. Калфа. Лебарче сум. Лепче за продавање? Како сум, нема бре. Како сум, не пова. Фурна е, не е ковачница, да ја... Абе, добро, фурна е, ама знаеш, си мислам да не печите за други, така, каде не носите по куќа. Не, едното и другото го преме. Печиме и за други, а и печиме тука за продавање. Е, што туку сега извадивме топол? Тазе леп, како душа, знаеш како мириса. Затоа дојдов да си купам, затоа што цел сол како мириса, лепше да ми се пријаде. Дај ми така едно, помало, како за мене. Како за тебе? Да. Имам едно токму како за тебе. Чекай тука. Еве го, ова ќе ти го дадам, поевтино ќе, малку е подгорено, ама за тебе там, тамамо е. Шо? Аве... Шо е поевтино убо, ама многу е подгорено. Многу, а? Да не е толку подгорено, едно такво да ми дадеш. Не подгорено, ама малечко. Арно, твој пари се ти, ти си одбира са, ако не ти чини, си ти дадам се. Почекај тука! Ајде тука. Еве, ова е така, тамам е... На меко душа. Шо е убо, леле. Ќе си се накркам, значи... Шо софра ќе у... Фај се така. Со здраве да си го... Шо? Јајца? Јадеш лепчето. Лепчето. Ај со здраве. Ај со здраве. Шум тој не ќеше да го купи лепчето од екимот. Шо ќе беше ако му го дадевме на екимот. Леле, а каков е лут. Ќе не испокршаш од ќотек и мене и газдата. Е, не иди уш еден муштерија. Тој по сиромов ми стои од првиот. Може, ќе успеам нему да му го тапосам изгореното лепче. Фурна си! Момчи! Ај ми излези мол! Е, тука сме! О, добар се! Добар, не, добар. Топло е лепчето! Не, да, меко е топло, како душа е! Да, едно! Значичко едно! Имам едно за тебе, поевтино ќе ти го дадам. Почекај, малку тука, сега ќе го видиш! Зашто бе поевтино да ми го... Како за тебе! Малку е... Не се плаши, малку е подгорено. Затоа ти го давам. Не треба да го папам. Платиш право? Не, ја да го папам, сакам. Ама види, јас морам прво да го... Со забите не сумарам, бе. Малку е препечено. Да ми донеси некој... Помекичко подушите. Ај види чепни там. Ајде. Ова не, а? Еве ова, бе. Еве ова, ова. Не дува. Еве. Ова, ова. Меко како душ. Радно, ти си даваш пари, ти си бираш. Доста зборање ќе ми се олади лемчето. Што ќе јадам? Ајде така. Со здраве да си го ручаш. Леле, лемчето. Хвала ти! Ајде, се здраве! Се гледа дека јас тебе ќе те јадам денеска. Никој не сака да те купи. А да не му го јадам лебот на мајсторот шој за продавање, тебе ќе те кркнам. Препечено, ќе те кркнам. Така ти било пишено. Ајде. Ете, не помагаат ни парите, ни силата, ни заповедувањето на сите војски и сиот народ. На болеста не можеш да и заповедаш да си замине. Мрцарице, какво заповедање, мр? Знаеш што, ми сиди да ја молем. На колена да ја молям, нека отиде во пуста гора, само да ми го остави детето раат, еднаш да ми се крене на нозе детево, да го видам како пее, како се смее. Сите лекувачи
и сите тревари и бајачки ги доведовме да ја лекуваат. Ама лек не најдовме. Не. Што ако ги доведовме? Ама не сме толку лоши за да не снајде ова. И така си е, така си е, жено. Така е, царице, се изредија сите по ред тука. И екими, и илјачари, и бајачки, и бајачи, и гледачки, и ништо. Сега нема кому да му верувам. Ете, тоа е работата си. Шо е, бе, вие двајцата? Што ме гледате така како да сакате нешто да ми кажете? Сакаме. Тогаш кажете. Ако е што годе, немојте да зборувате зашто. Гледате на какво дереже сме. Не е што годе, честити царе. Замаката е. Зборувајте, де. Денеска ние, честити царе, по ваша заповед бевме в чаршија. И таму чувме за еден тревар, што ги лечал сите болести. И... Знаете ли колку такви поминале овде? Знаеме, пресветла царице, знаеме. Само велат дека овој го разбирал јазикот на тревките и... И тие сами му кажувале дали и која тревка може да излечи некоја болест. Ве гледам и ве слушам, ама знам дека ова што го кажувате, ни лудиот не може да го поверува. Ама ете, маката ќе ме натера и на тоа да почнам и на ова да верувам. Затоа, ајде да најдете некој да го пронајде човекот и да го доведе тука. Ние го пронајдовме, честити цари, веќе е тука. Со сите тревки дојдене и чека. Доведете го. На ништо веќе не се радувам. А во чуда не верувам. Го знаел јазикот на тревите. Сум слушнала дека го знаат јазикот на птиците, на змиите, ама на тревите уште не сум слушнала. И па, како може да го знае јазикот на нешто што нема јазик? Хајде да видиме. Ти ли си, бре, тоа што зборувало со тревките, а? Јас не им зборувам, тие сами ми кажуваат. И така, тие поминам покрај тревките и тие сами ми кажуваат, ела да ти кажеме кој сме, што сме. И така, јас, ако некој е болен, и ќе поминам кај тревки, и така ќе, со раката на нив, така ќе поминам, и ќе прашам за таа болест, која, и самата тревка ќе се занеша, честити царе, и ќе каже за која болест е тревката. А ние пак ти веруваме. Мислиш дека ти веруваме? Не. Знам јас дека не е за верување. Ама ете, од овие тревки, јас... Многу се збогатив. Куќе направив голема. Невеста зема богата. И се отревките. Никој до сега не се пожалил. Чести царе. Никој. И еса понатаму што ќе биде господ. Добро, чекај ме да те опитам. Ами ти вакво си роден ли бе? Али од скоро ти е, а? Не, јас сум родено како што сме родени сите, не ли? Е така, како што сам да кажам, јас сум работам во фурна, калфа, и ме вика лебарче, ме вика. Како ти га? Фурнаџија. И од каде сега? Лебарчето да биде треварче. Те слушам цело време како зборуваш, бе, човече. И мислиш што ти сакам да те слушам? До тука ми е дојдено веќе од такви како тебе. Ама ете, морам. Маката ме натера. Та белки ќе биде нешто од тебе. Слушай, ај доста зборваше, ај оди види ај керка ми троа. Ај. Уште еден ли, татко? Уште еден керко.
мирисала, ейвала. Как умирисаш, машала. Еве, че си, царе, ова тревка е иля, иля за, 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 та сама ми кажа, да. И како? Що како? Како? Е, прво ќе почи да пие по една капка, а после ќе пие по една... Чаша? Не, по една лажица, три пати по една лажица на ден ќе пие. И ќе завршите мек со чаша. Не, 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 лажица. А, да, ца, а ти знаеш што? Ти ќе завршиш во апсана. А бре, треварче, лебарче, фурнаджиче. Че? Е, ами, јас толкува време сум над главата на детето моје, со сите тревари. Те и јас полека-лека тревар ќе станам. Знаеш што правиш би ти? Ова е отровна тревка. Отровна! Кај што детето е болно, поушто од ова да пие и да се отруе, ама ти детето сакаш да ми го отруеш, бре. Ама честен, царе, немој. Така, сева така. Еве, сама ми, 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 што бе, ти шучка? Не, ми, шепоти. Ми шепоти, вели, јас ќе, тревката ќе изначи. Не ме пикај апсана. Не. Ти ќе ојш апсана сега за оваа работа, а утре јас тебе убаво ќе те сослушам да видам заошто сакаш ти со оваа тревка да речиш керка ми со отров. Страна! Но не сакаш нешто, керко, а? Знаеш што сакам, татко? Но? Кисела зелка сакам да си касна. Ќе му кажам јас на слугата, нека ти донесе една кисела зелка да си каснеш и една чаша расолница сета да си испиеш. Ќе си касне зелка. А го види овој треварчето. Шала е вала како мирисала машала. Слушай, што да му направам јас? Пушти го, нека си оди. Сгрешил човекот. Е, добро. Арно велиш, ама пред да го пуштам, прво ќе го распрашам. Заошто сакаше да ми те отруе? Та беше отровна тревка. Ајде, јас ќе одам, а зоа убаво рече ти. Една кисела зелка да каснеш. Ама и од мене една чаша на солница да си испиеш за да... Ајде, си имам јас работа. Ајде, ќе одам така. Ти си каснам, татко. Шо са? Те слушам и ништо не можам да те разберам. А си реков, за еден ден се ќе разберам. Ама ништо. Од кога ме фрли апсана четете царе, јас мислам, многу мислам, јас си мислам, вака било та. Е сега, не знам дали да ви кажам, царе, дали го викнавте екимот од моето место, може би тој те ви кажат, ја, може јас грешам, не велам не. Чекај бе, дете. Сакав да бидам справедлив. Им јарно. Затоа и порачав да дојде екимот. И тој е тука. Сеја ќе дојде. Ајде. Ај, викни го екимо, нека дојде. Повели честити царе. Слушај сеја, еким баше. Бујро. Ти ова, чуешенце, го знаеш, али не го знаеш? Ова. Ај, види го, пули го. Ова. Пули го, пули го. Ова е фурнаджиче. Ле. Шо леле? Не леле кај, не леле кај, фурнаджиче. Лебарче. А лебарче. Калфа кај. Точно, добро. Како, кажи ли? Да. Епа, ете, го знам, таму сум го видел, аз че царе. Еден ден донесе едно лепче замесено
Ага, той, да му го изпечам аз в урната. Точно, точно, точно. Аз, ама, аз не знам, се знам такъв лево, десно, и лепчето негово прегоре. Прегоре лепчето негово. И сега аз му дадов друго лепче, исто тако друго лепче. И неговото лепче аз го изедов. Е, како го изедов аз неговото лепче, почнав да ги слушам тревки. Е, и са си мислам. Що си мислам? Да не имаш клано нещо во лепчето ти. Еле, чести ти, царе, го слушам и сега гледам каква била работа. Па той ми го взел лепото от устата, чести ти, царе. Ама прегорено беше, како не бихам. Полека, бе, дете, полека. Прегорено, не прегорено, ама лепчето јас си го замесив. И внатре му ставив една трева, од која што требаше јас потоа да научам да ги слушам и да ги разбирам другите треви. Разбираш? А тој, тој ми го изел лепчето моја од моја шетка, стари, јас ја барам таа трева потоа, сакам да си замесам друго лепче. Барај ваму, барај таму, нигде тревка нема. Разбираш, шетите цари, многу тешко ми беше. Еден по еден, бо бо кажувате, ај почни ти па сетне ти да продолжиш, да можам да ве разбирам. Еве, бака, чести ве саре. Да, земам едно, а јас му го дадам, тоа за мен се едно лепче. И му викам, види, значи че, леварчиче, лепчиче. Ама ќе ве пуштам обајцата. Денеска сум на кејф. Ако ти сакаше со ова, со отровната тревка, да ми ја лекуваш керката. Абе, пред да заминам, чести ти, царе, сакам да ве прашам, како е керка ви? Како е? Стана ли на нозе? Се подобра и добра е, уште не е крената на нозе, ама... Иншала! Иншала, ивала, машала! Те се крени на нога. Добро. От шо се опрай? За тревки не знакам да ми спомнеш. Работата ти ви кажам што била. Што била? Се опрай от кисела зелка. От расолна. От расолна. И текна една расолна зелка на касне. И дадовме. И лека полека ја изеда расолната и се опраи. Значи леко бил пет пари, само требало човек да го знае. Да ве прашам, чекай, стари, да ја видам јас та зелка тако. Шке, видиш, лека полека керка ми се изеде целата зелка. Остана саде кочано. Кочано? Кочано, ако... И кочано те важе. Кажи му на овој слугата твој, на овој стражарот, нека го тој си кочанот, да го видам јас кочанот. Донеси го кочанот. И уште ништо, чести ти, царе, јас сакам да кажам како постареким. Ја сакам да го тужам. Оти да ме тужам. Сакам да ме тужам. Ми го зема лепото од устата. Виду, ама работа. Сега ќе ви ти кажам една што е рекол народот. Што рекол? Не за кого е речено, ами за кого е печено. Ама го препечено. Ја сакам да ме тужам. Кочано? Кочано. И како кочано? Лепа, зелка. Красолна. Кажа нешто кочано? Види, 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 змиче, змиче, машала, како, поцрнело бе. Да, може би остава. Да ти кажам, значи, сте саме, ова змиуче, додека зелката си растела, си виткала лис по лис, нели? Така си врзувала. Врзувала. Лис по лис врзи, лис по лис. Е така. И влегнало змилчето во зелката и останало таму. Видало, не видало, пуштило отров во зелката. Отров, царе, отров. Е, од тој отров, од змилчето,
Вашата ќерка честити царе оздраве. Оздраве. Та тревка што јас сакав да ви ја дадам, го има истиот отров што го имаше во зелката. Истина е? Да. Вала е, вала. Така ќе да е лебарче, како ти вика. Фурнадиче, фурнадиче. Е, јас умрешил се ја вака. Вас двајцата ќе ме оставам тука кај мене на дворецо. Да бидете екими. Ти ќе бидеш главниот еким, а ти ќе му бидеш помошнико. А, бидува ли, а? Не ми на вакво еким ќе бидува. Ќе му бидам помош. Бидува. А така, бре.